Почитувани, зад мене се случува уништување и масовна сеча на дрва и зелена површина, која се одвива со знаење и под директива на Петре Шилегов. Шилегов исече и соголи речиси цел еден парк. Жителите на Триангла и Маџари со право се изреволтирани. Она што претходно им служеше како парк и разонода, сега повеќе го нема. Бесцелно се исечени дрва, додека пак улицата Благој Стевковски не е проширена со дополнителни ленти. Тоа значи дека без план се осакати животната средина и неповратно се исечени десетици дрва. Со месеци жителите се на удар на прашина, нечист воздух, кал, а сега остануваат и без голем дел од паркот. Шилегов стана главниот дрвосечац во град Скопје, а ветуваше зеленило и чист воздух. Шилегов владее со измама, криминал и лаги, и затоа тој повеќе ја нема довербата од скопјани. Ви благодарам.